Ученици, наставници и членови на литературниот клуб „Копнеж“ од Кочани денеска ја одржаа завршната активност од одбележувањето на месецот на книгата во јавната општинска установа библиотека „Искра“. Ученици и членови на клубот читаа поезија пред присутните, а на учениците кои беа дел од активностите за одбележување на месецот на книгата им беа доделени благодарници. Денес, по повод завршувањето на месецот на книгата, сме овде тука собрани со цел да се потсетиме што се всушност случуваше на сите тие наши средби со учениците во училиштата. Исто така ги поканивме и нив да бидат овој пат тие наши гости и да уште еднаш да ја размениме нашата мисла и нашиот пишан збор, со што уште еднаш ќе ја пренесеме пораката дека, како велат, книгата е најверен пријател и најдобар пријател на човекот. Исто така доделуваме и благодарници. Наредна активност за која ќе се подготвуваат од литературниот клуб „Копнеж“ е организирање на новогодишен хепенинг кој традиционално секоја година се одржува пред престојните празници.